Вињаролите го доносат грозето и тука го истовараме со баговето, на пример, и оди тука, се меле или зрното се вика еграпе, се чисти зрното посебно. Има два сектора. Е, доле има тие баланс. Аха. И доле оди грозето смелено, после преку тие цевките оди внатре во пресоарите. Сад ќе правиме. Добро. Картичка. Е, ова се пресоарите, од надвор, на пример, грозето дојде во нив, се пресира преку пресоарите и после оди право во бочите. Белото се директ пресира, а црното седи отприлика на недела да ферментира и да добие бојата. Бојата се добива, на пример, од лупката на зрното. А ако црното го пресираш одма, ќе биде бело. Може да се прави од црното бело вино. Тој истиот ден да се пресира. И тога се направи бело. Па слушам, од црното може да се направи бело вино. Да, директно, оно, сокот земи на зрното, вистински и бело е. После добива бојата од лупката. И затоа седи една недела, зависи 6-7 дена, и добива ја бојата оно. Сега ќе станеме доле на Тоа е филтер, префилтрирање се, на пример, од грубото го префилтрираме пред да се полни, после има и фина филтрација. Ова, на пример, прв пат грубо и после, пред да се полнат во флашите, има со посебни филтери, се филтрира. Пазете црвата. Кафе како пештер ли ќе му дојде у превод? Не. Подрум. Подрум, да. Да. Нешто знам ти како визба, да, како да го рече. Да, да. Да, тука. Овие се полни, на пример, со црно вино. 1990. Значи, да, тие се, да, преправени се. Да не најдеш са. Е, нема. Лани имаше, пише Македонија на бачката. Пино Нуар. На пример. Е, лани од оваа, на пример, Пино Нуар беше од моето што го правиме. Ѓурѓовдап. Да, Ѓурѓовдап. Супер. Сега се празни моментално. Тука групи приеме за дегустација. Да. Температурата на бочите при ферментација, дали сакаме или да е потопло, поладно, од тука се регулира. Тоа е заокружен процес, значи, од грозје до квалитетно вино. Работа, ама што човек може да Е, овие се од инокс, внатре се обложени со инокс и од надвор. 20.900. Да, 20.900 тона. Литара. Литара, да. После имаме таму 33 таа. Ај, па, чекај, тука да речам, да може некој да го испие, 33 тона и 7. Штом е затворена, па не. Викаш? Да, да. Ау, мај. Преку тие цевки оди, од другата страна има друг подрум. После чиме ќе визитираме. И таму за панење, дека се. Да, дека се полни. Имаме и друга, уште имаме таква бочи, друг дел, друг сектор. Супер. И гледате как горе, лево, десно, јас ќе направам. Многу е прозрачно. Сега тука црвено квалитетно што има чудо. Стварно, леле? Тука имаме стари, на пример, вина, 5-60 години, се различни во оваа. И, на пример, некој сака од 88-ма. И го извадите. Да. 87 имаше? Мисля дека има. Викаш? Да. Имам и дома 87. Оти тога прв пат почнах со документи, со документи почнах 80. Еле така, да, многу е хубаво и многу е скапо тоа вино. Да. Ова се, сега се полни овие со специјалите, барик, што се става специјалите на Кое постаро е поубаво. И што вика вино барике. Барик, да. Не, не, нема ни, и да можеме, нема место. Мислите? Барико се, колку треба да седи минимум, 3 години, да, како беше? Па не, зависи, година и пол, година, зависи од потребата, а и некои пати од потреба за продажбата мораме и порано да ги полниме. Минимум година, година и пол, зависи. Добро. После. Шардоне, ова е бело што кај нас толку има во Македонија, тука ни фали у Швајцарија шардоне. Пример од белото, ние увек ни фали на нас. Да. Малку имаме грозје. Увозиме, значи. Па не, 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 немаме. Не. Македонија дали увози? Не увозиме. Немаме право да увозиме. Само тука сега почнуваат да мењаат од црвено, на пример, ќе се садат бело. Шардоне, што ни фали оти. Да, недостиг има. Недостиг има. Пример на Гаме има повише и го обновуваат. Гара Нуар, Пино Нуар, Пино Нуар, после Гара Нуар се дошли. Колку е? Каберне Фран, Мерло, после дека Мерло Магнум. Франк црно ле значи по превод? А? Франк црно ле значи превод? Не, не, Нуар е црно, Пино Нуар. Фран е на сортата му е. Сорта му е така, добро. Мерло, на пример, овие се Магнум, што се од Мерлото. Джамбо, што вика. Да. Големи шини. Интересна работичка. Аля, ова пред околу 80 години, на пример, градено и затоа. Јасно. Сега, пример, тражим терен да гради нов кава, ама не може да се најде терен тука, во регионот. Објект, фактички. И терен и објект. Сака да ни купат, нели, дава многу пари, оти за станови да градат, знаеш колку. Да. Ама ние не може да наеме, а тука не е тесно, немаме место. Да. Фали ни многу од тие. Па не може да. Па од тие туку ве. Секоја година. Поспецијалните. Пиното, тие, на пример, тоа што пише пино е резервирано, на пример, ја до сега да купам едно шеј за мен нема да има. Ресторанти, хотели се го се резервирани. Да, оти тука се најкористи. И немаме доволно на кантитет. Пино Нуар. Да, Пино Нуар барике, на пример. Имаме Ама пино знаеш нормално. Убаво што е, и самото име нели дава квалитет. Ривиера Монтро. Да. Вино. Ајде, кај нас продава се, гледам тука. Не, не, имаме исто, тава го користат тие, не, не, не. Вртнеш месото внатре во вода, во оној сос од вино. И плюс од кујните го користат вино, тие има третори големи што се кујни, што прават пример околу 2000, 3000 преку ден ручоци и они го користат. За нив го правиме, ето и ова истото тука. Има црно и бело, на пример. Тава оди за кујна претежно. Да. Тоа вино што За готвење, за храната да добие друг Постар квалитет што е за готвење тие. Да, од тава не, на пример, зависи од човекот, не, нормално не. Нормално ќе колку другите шишиња, на пример, за ти сакаш да земеш едно шише, едно шише, на пример, ќе ти да, да, нормално ќе го платиш. Дали исто ќе ја чини вика од визба да го купи или од ресторан? Ако продадеме, ќе го продадеме одма. Шише. А не, не сакаме да продаваме, пошто се чува, на пример, ти имаш еден ден некој сака едно шише. Па за тоа сакам да питам за Па, тоа. ќе Дали иста цената мислиш во ресторан Ти не питај, за и тука да го купи? Друга цена, оти те знае. Ќе Не, за тоа питам, значи ќе правам пример роден ден. Оти не може, ако го не, оно, ако продадеме, ќе го се ќе го прво ќе го испродаат, па ќе го препродаваа после. Не, не, не. Ние ќе го продаваме 15 франка, него ќе го продава 30 по години. Не, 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 јас пример си питам за мене. Тоа не е стоку тука што е, тоа не останало од лани, на пример. Што ланското грозје вино. Директно за продажба што? Директно за продажба го носиме на тука имаме такви за помалечки бочи, на пример, специјалитети. Сега припремаме веќе за полнење за през следната недела ќе полниме флаши и шишиња и го припремаме тука. На помали, со помали специјалитети. Овај од Ранчо има ваков сад. Кај нас еден има сличен сад. А, да. Бурето му е слично. Да, и добро, тие ги користат така ги за местално, Да, за за кратки, на пример. Да, да. Е, сакате овие што кубито што е. Ако баш убаво. Баш убаво. Па тоа продава. Е, овие ги правиме за старечки домове, на пример, ги многу користат од 5 литара, има 3 литара, што се у куби, на пример, за го користат претежно. Помаленка литража што им треба, да. Највише од 5 литара више нема се го потроши, останува уште од 3 литара, што се кубите. Е, види, ова е се, на пример, се резервирано, е тука, на пример, Купено е, да. Да, овие се, на пример, се резервирани за хотели, ресторанти, што си немаме право да ги продаваме. Јасно. Сите овие се резервирани за посебни. Кај нас си ги прават саксии по дворове. Да, А, тоа стоп. Се чува на. Е, сега, моментално, во таа недела у петокот се понејни овие флаши, што се нови, ќе треба да се етиктира. Етикети. Посебно ги етиктираме, некој пат се влажни, не може етикетите да лепат или се многу ладни. Мора да се исушат. Од ладното етикетата се одлепува, не фаќа. И затоа ги оставиме неколку дена, па ги етиктираме после. Пример, кога уклучуваме одоздоле виното, има посебни филтри пред, филтер се става за виното да поминува, и доваѓа тука, виното, на пример, доваѓа овде, а шишињата ги ставаме тука, на пример, они се, иако се чисти од фабрика, уште еднаш се перат, се сушат со оваа машината, после овде се полнат. Тука наеднаш повеќе шишиња. Да, се вртат, се полнат. И тука се става бушон или капсула може, зависи како. После ова има етиктозе. Етикетите се лепат со лепак. Со лепак, етиктоз, а он е таму другиот е па тие отоколант самолепливи што се. Со другите, пример како. Сега ќе видам таму има се самолепливи. Јасно, има на машина како се работи. Да, да, се има објаснување. Добро, сега сме стелили, оти тука се trebаме малку пречистили, у петок сме завршили. Ето овие се самолепливи етикети. Што се? Јасно, И тука доваѓа, на пример, тука преку оваа се, картоните се лепат и одат на продажба после. Тоа се поврзано. Се поврзано. Од таму, те Силвана која доваѓа, она тука. Празно шише се. Да. Колку отприлика лица во едно такова работат? Колку, тука околу 450.000 литри имаме подрумот, а нормално сме пет особи. Е, некој пат екстра ни доваѓа, пример, ето, од земја, Силвана доваѓа стално на, кога полниме флаши ни фали, некој пат да става во картони или таму да ги става, да земе екстра работници. Значи, пет стандардно лица по потреба. Да, по потреба, иначе ти нема нонстоп, на пример, за. И Благодариме сега за оваа после оди за продажбата и ќе идеме таму кај што се го продаваме. Ајде. Место за собир. Да, за соби, за групи кои сакаат да дегустираат, или групи некои па доваѓаат исто, прават фондю, раклет, и дегустираат во исто време нашето вино. Винарска соба, да речем. Да, винарска. Винска соба. Иначе, тоа е моето производство, сум до 87, 8 тука работил јас. Тука го реновираат. Етикетата на Љупчо гледам. А, да. Мора и она, нема што, без Вирче не се може, да. Вие сте, чекај само, по потекло од Вирче, така? Јас сум од Вирче, да, мајка ми на сестра. Сакате сликајте. Да. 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 Ајде, слики, оди тука. Ајде, сега, ана пуши. Скапи се цигарите, нема гаси. Са има. Лоши го донесе. Ама мора да се врти, да се гледа, ама, натаму се заврти. Ајде. Кој ќе слика? Валери, а може и сите, и може Валери да направи селфи. Вирче да не го забравиш, ајде. Да, Вирче, обавезно. Па е главно, треба малку поголемо шиша. Не, врне камерата, мене ако имам капаја. Супер. Се па пригожува по Bonjour. Значи, сега това за шо тука? Това е стара машина за печење на Да. За палење. Тоа е старо веќе некој пат на почеток кога Да, ама и така. Хубаво што има, на пример, такво за како на излог става. Па, да, место да ги фрла тука чува, кај нас ќе се фрла се. Кај нас тоа е за старо железо. Ова е полно дипломи, на пример, што сме добивани тука. Многу дипломи. Да. Целото место како ќе го наречеме тука кај што сме? Монтро Ривиера, La Cave Монтро Ривиера. Ривиера се вика делот од пример од Лозана до Вилнев, до крајот на езерото. А самата продавничка? Има ли La Cave Монтро Ривиера. Така споделно. Да, мислев некој специјално. Не, не, да нема. Монтро Ривиера. Сме кооператива. Кооператива. Je ne parle très bien français, mais je Is comprendre. Comprends. На англиски, ова е најглавно англе. Ало, ќе дегустираме една чашка. Какво ќе дегустираме? Ало, ќе дегустираме по желба, бело. What would you propose us to degustate? Шампанското на се. Океј, мусо, ало, пуле. Tell me, is correct on French? Je voudrais déguster la vin. C'est bien. Je voudrais déguster du vin. Merci. Гледајте, лего ли си го знаеш? Знае го. Не, не, знае го, не сам телефон отворил. Тега, тега. Ало, мусо, тулно мусо. Розе мусо, тоа. Те, тоа сакаме да го правиме. Нормално што да. Шампанско е. Да, шампанско е. Ека, помалку чисто. Да. And also I know to ask, comment t'appelles-tu? Aurélie. Aurélie. Valérie. Enchantée. Biljana. Vanja. Dragan i Silvana, you know Dragan and Silvana, you know them. Oui, un petit peu. И јас ќе пијам розе, оти сум без алкохол. Добро. Сала. Ајде, ајде, да си чукнеме, да пинеме и да бегаме. Како се вика на француски, да си чукнеме, да пинеме и да бегаме? Санте, ајде, опет. Како? Да си чукнеме, да пинеме и да бегаме. Пинеме и да бегаме. Ова, тука го Il faut boire, il faut partir. Како ќе кажеме? Ова се Ова parti се, lui се пара на Драган, он го се. Godfather on English. I give the name on Vladimir. I give the name Vladimir on. Ah, you choose. Ама мога и јас на интересна работа, стварно. C'est bon, c'est bon, merci. Ваши впечатоци, госпоѓо? Многу убав. Многу убав. Убаво што се чуваа стари машини на кои е правено вино. Добро. Ушминки. Санте. Ајде со главните. Санте, на здравје, на здравје, добре дојдовте во Швајцарија овде. Убаво да си поминете. Многу убаво. Фала ви.